Направивме проширување на позитивната листа на лекови со девет нови генерики на лекови. Реновиравме повеќе од 10 здравствени објекти и клиники и набавена е современа медицинска опрема од неколку милиони евра. Секој ден луѓето што им онколошки пациенти пишуваат на социјални мрежи дека нема лекови. Секој ден. Нема ден некој да не пише овдека кај нас у редакција, дали на телефонов, дали на инбокс, дали кај мене, кај Милош, дека онколошките пациенти немаат лекови. Што си купил ти? У Кочани ти викаат фластери нема. Еластичиња немаат у Кочани. Помади нема, креми, ништо. По најголемата трагедија у историјата на оваа држава, два месеци го оставија Министерството за здравство без министер, без практично човек кој што треба да ги менаџира сите процеси, меѓу кои лекувањето на над 250 пациенти повредени у несреќата. Брато, здраво, те слушам сега, па една информација да ти дадам. Од Сапорт Кочани ми кажа, одат деца и бараат лепенки во Сапорт Кочани, зашто кога оделе во болницата им давале само по една лепенка со изговор дека немале. Ова родител ми го напиша. Ама нели, Мици, кад ти збореше у отчетот, вие сте не знам колку пари сте дале за здравството, лекови, позитивни листи сте го опремиле здравствените домови. Лепенки нема за изгореници, мислам, се шо?